Алијанса за Албанците продолжува да биде рамноправен партнер во коалицијата Вреди, тврди Арбен Фетај. Тој не ја признава одлуката на партиското собрание на Алијанса за негово разрешување по иницијатива на претседателот на партијата Армен Таравари. Според Фетај, стариот режим ги правел последните обиди да ја затемни надежта за промени, но тие нема да се откажат од целите и покрај дестабилизирачките сценарија. Unë e kam një porosi shumë të thjeshtë për kryetarin tim, Arben Taravarin. Unë valixhet i kam marrë për të ardhur nga Belgjika dhe nuk jam duke lëvizur nga këtu. Do qëndrojmë, do e bëjmë betejën për të cilën jemi zotuar, për të cilën si koalicion VLEN kemi fituar 107.000 vota. Atyre u urojmë të kthjellën, mos të vazhdojnë me këtë artanizim. Afrimi me BDI-n fatkeqësisht i çon në rrugën e artanizimit. Експресен одговор пристигна од Таравари по, како што соопшти, пресконференцијата на Фетај и неговата група помала од 40 луѓе. Анксиозноста е најлошото чувство што човек може да го доживее, особено кога е измешано со вина. Продолжуваме уште посмирено и посигурно од кога било кон победата во октомври, која е блиску, многу блиску. Меѓу членовите на Алијанса кои решија да продолжат со Вреди беше Јазир Алиу, кој не сакаше да ги потврди информациите дека ќе го замени Таравари како министер за здравство. Сѐ уште не е разговарано на таа тема, најверојатно деновите, бидејќи во овој период ние бевме многу активни. Алиу нагласи дека промените се носат од местото каде што се носат одлуките, а да се биде во опозиција е секогаш полесно, особено пред избори.